Несогласувањата меѓу пратениците од власта и опозицијата за предлогот седниците да се одржуваат онлайн заради новиот бран и неизвестноста со коронавирусот создаваат криза која веќе длабоко навлегува во законодавниот дом. По трите потврдени случаи со COVID-19 меѓу пратениците, по еден од СДСМ, ВМРО, ДПМНЕ и ДУИ, но и вработени во службите на парламентот, постои загриженост дека ќе се блокира собранието, па и цела држава, поради меѓусебни обвинувања меѓу пратениците од власта и опозицијата. Во владеачката СДСМ вела дека една од варијантите е промена на деловникот и онлайн работа само на тие кои што имаат решенија за изолација, но опозицијата се противи со образложение дека на ваков начин се можни злоупотреби. Координаторот на пратеничката група на СДСМ, Јован Митрески, предупредува дека доколку не дојде до усогласување, можна е блокада на работата на собранието. Без разлика дали станува збор за пратеници или вработени во собраниските служби, затоа што и како пратеници сме во постојан контакт со тие луѓе по различни потреби кои што ги имаме како пратеници, дали се персонал административен кој што ги води комисиите, дали се од законодавниот сектор, секојдневно сме во контакт. И јас, наискрено да ви кажам, не би сакал ни да помислам што ќе се случи ако има повеќе заразени. Тоа треба да се затвори собранието. Тоа значи дека имаме нефункционално собрание. Тоа значи дека ќе имаме собрание кое што не може да ги извршува своите функции од секој аспект, и од како законодавен орган, и од надзорен орган, и собрание како контрола на тоа што го работи владата. Значи, едноставно, собранието треба да се затвори. На ова се спротивставуваат од опозицијата. Никола Мицевски, координатор на пратеничката група на ВМРО ДПМНЕ, вели дека со ваквиот начин на работа може да дојде до злоупотреба и опозицијата да биде минимизирана во донесувањето на одлуките. Не е комфортна состојбата на власта за опозицијата комплетно да ја трга настрана и во донесувањето на клучни одлуки. Зошто мислите дека ќе биде тргната на страна ако се обслужуваат? Затоа што јас како координатор на пратеничката група, по основ на деловник, кога барав процедурално во изминативе години на седница на која што се наоѓаме на неколку метри од председателот, не добивав некоја деловничка можност, зошто мислите онлайн дека ќе можам да ја добијам истата? Јас сум сигурен дека, знаејќи колку им се брза, колку сакаат опозицијата да ја тргнат настрана, дека опозицијата ќе биде минимизирана во донесувањето на одлуките. И албанскиот опозицијски блок смета дека со предлогот пратениците кои се позитивни на COVID да се вклучуваат онлайн е начин на мала врата комплетно да се внесе онлайн работата на сите пратеници во собранието. Собранието има услови да работи и овие услови, пошто често пати велам дека пратениците посигурни се во собранието и вие гледате дека работиме на услови во една голема сала каде што има пристојна дистанца и мислам пратениците по-безбедни се во собранието него надвор од собранието. Собрание со физичко присуство дозволува една функционална дебата, каде што гласот на пратениците на опозиција, па дури и предлозите на пратениците би се земале предвид. А вака постои ризик за наметнување на една, би рекол, диктатура од едно мнозинство од 62 пратеници да врват све онлайн од седејќи од дома и да нема во тоа забелешки и удар на пратениците на опозицијата. Со ова опозицијата акцентот го става, како што велат, на кревкото владеачко мнозинство кое брои 62 пратеници и толкуваат дека членовите 66 и 69 од Уставот не предвидуваат такво нешто. Собранието може да работи онлайн, дециден е професорот по уставно право Светомир Шкарич. Уставот предвидува дека собранието работи на седници свикани од председателот на собранието под услов да има кворум од 61 пратеник. Со кворум се усвојува дневниот ред и се врши гласањето, а дискусијата може да се остварува и со помало учество на пратениците на онлайн седниците. Уставот не предвидува дека седниците се одржуваат во пленарната сала. Тоа значи дека може да се одржуваат и на друго место, односно дека може да биде и онлайн седница пренесувана преку собранискиот канал на начин утврден со акт
на генералниот секретар на собранието, а со актот на председателот на собранието треба да се уреди начинот на информирањето на онлайн седниците. Така треба да се толкуваат членовите 66 и 69, односно амандманот 10. Ако не се воведат онлайн седници, тогаш може многу лесно земјата да остане без собрание. Во ваков случај ќе се најдеме во иста ситуација во која што бевме за време на вонредната состојба. Останува да действуваат председателот на Републиката и владата под контрола на Уставниот суд. Ќе бидеме повеќе во фактичка отколку во правна состојба. Ќе дојде до фактичка промена на Уставот под влијание на пандемијата со коронавирусот. Ќе действува COVID-19, а не разумот на пратениците, вели професорот Шкарич. Кризата со пандемијата со коронавирусот се пресели и во законодавниот дом. Несогласувањето со предлогот на владеачката коалиција седниците да се одвиваат онлайн може сериозно да влијае во донесувањето на важни и многу итни одлуки. Во меѓувреме, СДСМ го подготвува 25-тиот онлайн конгрес со над 800 членови преку алатката Zoom. Со ова дигитално издание на конгресот сакаме да испратиме порака дека сите ние мораме да се адаптираме на оваа нова реалност, вели Коста Петров, подпредседател на СДСМ. Јас се надам дека конечно ќе се развие на поинаква политичка култура кај нас, дека опозицијата ќе размислува за доброто на сите граѓани. Нас не е потребно функционално собрание. Кризата со коронавирусот е насекаде околу нас. Во Англија после 700 години променот е деловникот и пратениците може да следат седница од дома. Можеме и ние тоа да го направиме со менување на деловникот. Се надевам дека конечно сите заеднички ќе можеме да седнеме и на вистина да работиме за доброто на сите граѓани. Погрешно се поставуваат работите. Не се работи за тоа дали собранието ќе работи со физичко присуство или онлайн, туку дали ќе работи онлайн или нема да работи, бидејќи неизбежно е од 120 пратеници некои да се заразат со COVID, смета Петар Арсовски, политички аналитичар. Парламентот може да гласа и без стручни служби, но ако без пратеници не може. Тук тоа зависи од три работи. Прво, дали имаме IT инфраструктура доволно добра во собранието да може да се одржуваат седниците без физичко присуство во пленарна сала. Второ, дали имаме добри процедури, деловник и законска регулатива која тоа го регулира. Во моментот имаме дискрепанца во разните толкувања, дали собранието може да работи само со физичко присуство на пратениците во собраниската сала или, например, е дозволено тие да бидат во своите канцеларии, каде може да бидат изолирани и од таму да може да следат и да гласаат на работата на собранието. Па се во собрание, но не се заедно групирани во собраниска сала. И третиот фактор се разбира политичка волја, која секогаш во Македонија е проблем, така што тоа е најважната работа поради која опозицијата и позицијата сега се натегаат дали собранието може или не може да работи онлайн. Собранието, ако не најде начин да работи онлайн, нема да работи. Вие имате блокада на целиот систем. Блокада на собранието автоматски значи блокада и на владата. Бидејќи владата е изгласана во собранието и е екстензија на законодавниот дом во извршна власт. Ако ви имате блокирано собрание, имате блокирано целата законодавна власт и за потребите на извршната. Во ситуација на COVID, тоа би било еднакво на политичко самоубиство. И додека пратениците од двата блока се натегаат околу ова прашање, собранието набавува 100 лаптопи секој во вредност од скоро 1000 евра. Без разлика дали се работи за донација, факт е дека ова се случува во време кога 40.000 ученици немаат пристап до онлайн настава, а државата не им помага, па се собираат донации. Како и да е, новиот силен бран на коронавирусот кој деновиве достигнува и над 600 заболени за едно деноноќие, ќе смени многу во досегашниот начин на работење во сите сфери на општественото живење. Но законодавниот дом, таму каде што се носат одлуките, треба да е подготвен да функционира во сите ситуации, а особено сега во вакви околности. Сега се е во рацете на институциите. Ако колабираат тие, ќе колабира целиот систем, а цената ќе ја платат граѓаните.